По околу една година од последната набавка, кочанските пожарникари добија нови дополнителни заштитни средства за интервенција на терен. Локалната самоуправа на Кочани им обезбеди противпожарни интервентни чизми и наменски поткапи за заштита од високи температури. Чизмите се наменети за дејствување во затворен простор. Тие ги исполнуваат соодветните стандарди за заштита, изработени се од кожа, заштитуваат од пробивање, а ѓонот штити од топлина и лизгање. Исто така, тие поседуваат и други карактеристики што се предвидени со посебен стандард за квалитет и за заштита на пожарникарите. Поткапите пак се вклопуваат со маската и ја штитат главата и вратот од изгореници. Составот на материјалот на поткапите овозможува заштита од хемиски субстанции, како и при високи концентрации во случај на прскање. Новата опрема ќе ја замени старата дотраена, што кочанските пожарникари ја добија како донација пред повеќе од 10 години. Наскоро, Општина Кочани ќе ја распише јавната набавка за ново теренско противпожарно возило, за што се планирани средства со буџетот за 2020 година. Според потребите на територијалната противпожарна единица, ќе се набавува џип што треба да го олесни пристапот и на најнепогодните простори за гасење пожари, особено на полските површини. Новото возило ќе биде прво за територијалната единица од Кочани, што ќе биде обезбедено со средства од Општина Кочани.